Кога прв пат се појавува музеот на ВМРО и музеот на жртвите на комунизмот со вкупна сума од 16.600.000 денари. Тоа се, да, тоа се првата година. Меѓутоа крајната сума се 12 милиони евра кои што се потрошени до отворањето на музеот. Значи имаме прекршување на буџет и на законот за буџет и законот за спроведување на буџетот во однос на неадекватната позиција во со тоа што е токму изградата на овој музеј ставено во дејност, музејска и кинотечна. Значи тоа е веќе прекршување на закон на буџет и злоупотреба на пари кои што се наменски, бидејќи се однесуваат на функционирањето на музејската дејност и кинотечната. Во однос на другите две прекршувања станува збор за прекршување на законот за музеи, посебно на членот 7 кој што се однесува на условите за основање на музеот, кои услови треба да бидат основани, меѓу другото, таму стои дека треба да биде изработен елаборат, кој што го нема, не постои, не бил воопшто изработен, значи прекршен е тој дел. Треба, исто така стои и еден дел кој што се однесува на претходна согласност од матичната институција, а тоа е Музеот на Македонија, таква согласност не е поварена воопшто. Дополнително она што не би го кажав е во однос на набавката на материјалите, кои што музејските материјали што оделе преку управата за заштита, тоа е еден дел кој што допрва треба да го обеме многу. Исто така уште еден основ на прекршување бидејќи управата не е надлежна да откупува материјали музејски. Односно музејски предмети. На историчарите кои што го крилале музеот, практично создале дело кое што личи ничии фрустрации, така рековте му, жели нешто повеќе околу тоа, зашто не ги комунициравте? Повторно се вратиме на истите прашања од брифингот. Исто така. Говорев за компетентноста и сметам дека компетентноста на историчарите кои што се ангажирале, јас ја доведам во прашање затоа што музеот го кога станува збор за музеи се надлежни музејски работници. Тие се професори, можеле да учествуваат во изборот и концепцијата на одредени делови од поставките, меѓутоа во случајов не се појавуваат таму кај оригиналните документи, туку ги најдовме во порачувањето на односи изработките на проектите програми за восточните фигури и така наречените уметнички слики со историска содржина.